Во центарот на Скопје се снимаше една од најефектните филмски сцени за најновиот долгометражен игран филм «Врба» во режија на Милчо Манчевски, а во продукција на «Банана филм». Филмскиот сет беше отворен за македонските медиуми, кои можеа да посведочат на работната и беспрекорно креативна атмосфера во која беа вклучени поголемиот дел од актерите, кои играат во филмот. Падна пороен дожд, вештачки произведен за филмската сцена, која се снимаше и во која актерот Петар Мирчевски во улогата на Ставре доживува сообраќајна на несреќа, по која беше однесен со амбулантно возило во болница. На сетот покрај режисерот и неговиот посветен тим, зад камерите беа присутни младите актери Наталија Теодосиева, Ненат Нацев, Тино Константиновски и секако актерскиот ветеран Петар Мирчевски, кој игра и во предходните 4 играни филмови на Манчевски, снимени во Македонија. Ова е негова петта соработка со најтрофејниот македонски режисер, по кој повод изјави. Ова ми е со Милчо Манчевски, ми се чини петти филм, толку има и снимено во Македонија. Ако не му е срам, во следните нека не игра. Македонските медиуми имаа шанса да погледнат филмски сет на кој се работеше во беспрекорна тишина, посветеност, врвна професионалност и синхронизираност, својствено како и за сите досегашни филмови на Манчевски. Врба е љубовен филм за денешни и дамнешни души, испреплетени приказни за љубов и доверба од македонското средновековие и од македонската сегашност, се огледуваат и се во контраст една со друга. Иако ги раздвојуваат векови, ликовите во врба имаат слични грижи, радости и соништа. Во Скопје деновиве се снима и современиот урбан дел од филмот, откако заврши снимањето на делот од 17-тиот век. Режисерот Манчевски на паузата од сетот за медиумите изјави дека што туку се вратило од 17-тиот век, каде што рече си поминал многу убаво со ликовите Донка и Милан. На прашањето зошто избрал љубовна приказна, одговори дека тоа е приказна која посакала да биде раскажана и дека често приказните сами го избираат него, а не тој нив. Ова е приказна, измислена приказна, односно диптих, две приказни кои се пресликуваат и се надополнуваат и се во контраст една со друга. Приказна која долго време ја имам, почна да се дефинира пред некои 4-5 години, а спремна беше да почне да се работи лани. Така да до година ќе биде во кино. Актерката Наталија Теодосиева, која го игра ликот на Родна во филмот, истакна. Јас ја играм улогата на Родна. Родна е, е ликот современиот дел. Современиот дел се случува овде во Скопје и сега, во ова време. Родна потекнува од типично македонско семејство. Се заљубува во еден многу искрен и срамежлив голем човек. И со него планира семејство, но сепак потоа ќе се појават проблемите од типот на не може да има деца и така натаму се развива приказната. Инаку шестиот поред долгометражен игран филм «Врба» на Манчевски започна да се снима на 25 октомври во близина на прилепското село Крушевица. Во првите неколку недели филмот се снимаше во живописните мариовски села Штавица, Дуње и Зовиќ, на Трескавец и во Преспанскиот регион. По 9 години ова е прв филм што Манчевски го работи во Македонија. Главните улоги во филмот ги играат Никола Ристевски, Сара Климовска, Наталија Теодосиевска, Ненат Нацев и веќе искусната Камка Тоциновски. Покрај нив во филмот играат и Петар Мирчевски, Благој Чоревски, Ратка Радмановиќ, Ана Костовска, Лазе Манасковски, Катина Иванова, Кире Георгиевски, Адем Карага, Јелена Јованова Перик и други. Директор на фотографија е унгарецот Тамаш Добош, дизајнер на продукција е долгогодишниот соработник на Манчевски, британецот Девид Манс. За костимите се задолжени Жаклина Крстевска и Георги Сакач од Унгарија, а асистент на режија е Никола Ивановиќ од Србија. Кастинг директорка е Милка Анчевска, продуцент е Јане Ќортошев, а извршен продуцент е Ник Пауел од Велика Британија, легендарниот кооснувач на Virgin Records заедно со Ричард Брансон. Филмот е во продукција на Банана филм и е македонско-унгарско-белгиска копродукција со учество и на Албанија. Снимањето на филмот ќе трае до првата половина од декември.